Право е колегата, но кој ќе го слушне апелот. Имено, почитувана македонска јавност, колеги и колешки пратеници, бидејќи денеска ја препознав таа насушна потреба кај вас за реформи, замислете, во правосудството, со тоа додека народот е на минималец, тука имаше интересни сет на законски решенија, но не е тука министерот за правда за да споделиме неколку тези, па ќе продолжам во тој контекст на реформите во секторите, овој пат во реформата на јавната администрација и согласно член 70, став 2, предлагам дополна на дневниот ред со законското решение кое што го предложи ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, односно група на пратеници, а се однесува на предлогот на законот за дополнување на Законот за административни службеници. Имено, како пратеничка група предлагаме во насока на реформата на јавната администрација, која што стигнува како препорака од нашите европски партнери, понатака од нашата меѓународни признати организации кои што следат работата и оценуваат работата на јавната администрација во Македонија, но пред се заради поквалитетна испорака на јавните услуги во делот на администрацијата за граѓаните, предлагаме со ова законско решение директорот на Агенцијата за администрација да се бира со двотретинско мнозинство од страна на Собранието. Потсетувам дека ова е во насока на поголема отчетност и транспарентност во испораката на јавните услуги, поголема ефикасност, но пред се и најважно, департизација на институциите, поголема стручност, конечно систем на кариера и мерит систем во јавната администрација во Македонија. Оттука повикувам сериозно да се разгледа ова предлог законско решение и да се поддржи, бидејќи реформите во јавниот сектор, во јавната администрација ги засегаат пред се и најмногу граѓаните, но потоа и се во насока на препораките кои што ги добиваме од Европската комисија, а се за јавната администрација да стане поефикасна, потранспарентна и поотчетна во испораката на јавните услуги во Македонија. Ви благодарам.